работа со Сдружение на Одалински наставници на Македонија, зон учител Битола, и ми е представа чест да бидам исправена пред сите вас. Ова е голем ден, голем настан за нас, бидејќи за прв пат, повторно ќе кажам, официално Сдружение на Одалински наставници на Македонија, легитимен представник, стои заедно со најважните фактори за образованието, а тоа е педагошките факултети кои што продуцираат кадри, значи наставни кадри, Бирото за развој и образование, представници од училиштата. Во името на Зон Учител, сакам да го честитам празникот 5. октомври, Светскиот ден на учителот, со желба оваа соработка, која што започнува денес, да прерасне во наше секојдневие. Да покажеме како треба да функционира нашиот образовен систем со рамноправен, нагласувам рамноправен и партнерски однос на високообразовните институции, Бирото за развој образование, Министерството за образование и наука и Одалениските наставници, училиштата и Одалениските наставници како практичари, како реализатори на таа теорија која што се подготвува и за која што ги подготвуваат факултетите, учениците си до студентите. Би сакала, првенството на Зон Учител, да поканам деканката, со која што денес, значи, подпишавме меморандум со Факултетот за образовни науки и Сдружението за учител Битола, да примим благодарницата за честа што ја добивме да бидеме дел од оваа тркалезна маса. Ви благодариме за се, значи, со топлото добрадојде, во радошки, со прв па доаѓам и имам најубави печатоци. Поверете, благодарница од нашето Сдружение. И соработката, ова е трудот на наставникот преку активности на учениците, значи вложеността наставникот во свата професија. Јас се надевам дека ова подпишување на овој договор нема да заврши на хартија и ќе продолжиме натаму да се работуваме и да работиме. Веќе почнавме тоа ни е целта. Една голема благодарност до продеканката професор доктор Даниела Коцева за соработката што ќе имаме, која што почна вчера. Ви благодарна, поверете, и секој чест и задоволство тоа е да се работи со вакви мотивирани и инспирирани наставници како вас. Ви благодариме. Наши, да речем, наследници, професоре. Јас на обуките веќе не се обраќавме со професорите, оно што јас како учувач во модул 1 и модул 2 го стекнав како големо искуство, каде што со советниците се обраќавме најме, каде што со професорите се обраќавме најме, како рамноправни партнери, за да функционираме одлично. И тоа е еден голем признак дека за доброто на образование треба да соработуваме сите заедно. Па, професор Ли Кирил, голема благодарност и за учител за сите тоа наше Благодарам на Сдружението. Јас сум застанал и додав теза дека децата треба да се хвалат, возрастните не, возрастните треба да го прават тоа затоа што сакаат да се хвалат. Фал Боже и сето тоа е основно потребно на тези. Фал Боже. Јас ќе се продолжам. Ако речем да ќе идам кратка, се надам ќе идам кратка, иако сите што сте наставници, колеги, тука знаеме ние дека тоа многу тешко ни успева. Јас само ќе кажам како почнавме, ќе бидам концизна бидејќи имам тука белешки, кои сме ние и како почнавме како Сдружение на Одалински наставници. Зон Учител се појави како насушна потреба да биде слушнат гласот на одалениците од наставник. Се поврзахме во разгледување на новата концепција и престојните реформи, а при тоа не се познававме. Формирав група на Фейсбук, тоа е нов начин на комуницирање и сега учители од Одалениска настава, во која ги поканив сите наставници кои јас ги познавав, од обуките и од моите искуства во работата, а побара полнив да ги додават своите колеги. Групата за 2-3 дена порасна во група од 2500 членови, која секојдневно расте, но вредните посветени наставници се наоѓаат за иста цел. Тоа се овие колеги овде,
дел дојдени и ќе бидат дел од презентацијата, а дел од оправдани причини, основачи не се тука со нас, но учествуваа во подготовка листата и ќе бидат, ќе ги видите нивните излагања. Домон мораше да пратиме мислење на наставниците, бидејќи јас неколку пати користам зборот, се чувствувавме како сирачиња, нема кој да те представа, ни издегуваме факултети, издегуваме до училишта, имаме свој синдикат, меѓутоа никој во наше име, во најголемата бројка наставници, не може без да бидеме прашани да подаде своето мисле. Ние решихме да си се прашаме и да си кажеме само. Домон напишавме заеднички барање и мислење за реформите, предлагавме и критикувавме. И дел од нашите мислења ја земјам предвид. Истите, бидејќи нашето издружение, ако работевме заедно сите, мораше да бидат испратени од мир. Храброст да ставиш интер во денешно време, каде што подготовците стојат, беше на страната на сите нас. Меѓутоа, јас како формирач на групата, иницијатор, мејлот го пушти тому од мојата лична мејл адреса. И тоа не беше прв, имаше следни 4 мејлови, ми работевме постојано, бидејќи концепцијата ја проучивме и разгледавме, и решивме да се вклучиме и во подготовка на програмите, и да аплицираме во подготовка на учебници и да аплицираме за обуки. Така да представници, одзвон учител, наставници кои стана ментори во своите училишта, истакнати наставници со долгогодишно искуство, за прв пат се вклучени голем дел во изработка на програмите, на учебниците и држаа обуки за модул 1, модул 2 и модул 3. А за да го формираме ЗОН, вложихме многу време, енергија, желба и лични финансиски средства. Но добивме многу повеќе, добивме еден легитимен представник на сите одделенски наставници од Македонија, кој одружение на гласом има цел да стане сојуз на одделенски наставници. Но добивме многу искрени пријателства и ние основачите секојдневно комуницираме, споделуваме убави моменти од нашата работа и секојдневие. Ние станавме зон пријателки, или како што се нарекуваме, и гордо се нарекуваме, како? Зонки. И тоа многу добро ни звучи, а за мене како питолченка, тие се моите чупиња. Е сега, еден поздрав, значи јас би сакала од срце, тие се мојот ветер во грб, и ако не беа тие, ако не беше нивниот подпис кој кружеше по карго две недели, нашите финансиски средства да формираме здружение, за здружение за сите одделенски наставници, немаше да бидеме тука, овде и сега. Марија Богатиновска, Робишти. Весна Јованова и Марина Станиславова, Невото. Сандра Колева и Мануела Димова, Кавадарци. Душица Димовска, Александра Грубор, Кумано. Маја Бугрески и Гордана Наумовска, Скопи. Виолета Петко, Скопи. Маја Китановска, Берчани. Кесера Бугарчовска и Катарина Даниловска, Кличево. Весна Кукучовска, Лилјана Николовска, Зана Јанковска, и Наташа Тодоровска од Битола и Ксенија Николовска од село Струмица. Тоа се основачите на зон учител Битола. И тоа се оние кои што храбро излеговме со име и презиме, излеговме пред министерката, имавме средба председател и заменикот председател, слушнати сме, видени сме, препознаени сме и се нудиме да соработка за доброто на образованието. И би сакала да заврши. Ова е нашата мисија на Дружението, да се промовира и реализира квалитетно образование во одделенска настава и афирмирање на ликот на учителот. Која е нашата визија? Осовременето и квалитетно образование во одделенска настава, а ликот на учителот е највисоко почитувано целата заедница. Наша договор, основна цел е напредување на воспитно-образовниот процес во одделенска настава, напредување на ликот и дигнитетот на одделенскиот наставник, подигнување на јавната свест и афирмирање на правата на одделенскиот наставник. Нашата програма, која што нема да ја читам, ја започнавме и функционирање с вармај на формирани како здружение во Центрен регистр. Веќе јавме средби со МОН, со работка со бирото, со факултетите, медиумски настапи, трибини, значи се оно што ни е цел, ние ќе го реализираме. Секој наш член добива потврда дека е член на здружението, а таа потврда се вреднува при професионалниот развој на наставникот како член на здружение и секој одделенски наставник може член да стане на истото здружение. Нашата прва активност онлайн што можевме да направиме
е учителот, значи, да го одбележи денот на Свети Свети Кирил Методи, на нашите просветители, со ова електронска збирка на наши творби и песни, кои што наставниците ги твореа, зашто наставниците учествува и наставници од Србија, добија нели благодарници и сертификати за учеството. Следна активност која што ни тече моментот е наставниците да прават активности со учениците по повод светскиот ден на учителот и фотографиите ги праќаат во групата на учители од еленска настава. И ова што не е најважно од се, значи активност во соработка со Факултетот за образовни науки, за кој што сме ние тука дали. И јас се би сакала, затоа што ова ни беше дел кога почнахме кои сме ние, да кажеме кои сме ние. Нам не ни е потребно посебно представување. Нас не представува секоја детска насмевка, секој трепет од новото училишно доживување, секоја нескротлива радост по ново усвоена вештина, закрилена со нашата топлина, поддршка, бескрајно трпение и гордост за нашите направени први, мали, но бескрајно вредни чекори. Ние, откади да сме, исти сме. Исто носиме. Ако не е така, нема да сме тоа што сме. Ке бехме и архитекти, инженери, лекари, но ете. Ние сме следбеници на духот и трудот Климентовски. Свесно определени да ја шириме писменоста, да го пренесуваме знаењето, убавините на нашата традиција, милост, на нашиот јазик како ризница на духовни вредности, собрана од памтиве. Ние сме бедемот и јаремот на човеколюбието, хуманизмот и вечниот оптимизам, јазов и стожер на сите социјални, културни, етички вредности и квалитети. Стоички носители на товарот на обществените очекувања и барања, пожертвувани во секоја промена, често давеници во крикот на молкот и немогта да направиме уште повеќе и уште подобро. Ние сме и ќе бидеме она што родителски ќе се грижат каде и во какви днина ќе испратат своите деца, своите ученици, своите следбеници. Ние сме учителите.